Уметнички портрет на македонскиот писател Јордан Плевнеш, насловен «Македонски состојби», се одржа синоќа во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани. Истиот беше во организација на Средното општинско училиште Лјупчо Сантов и Центарот за култура Бели Мугри. Портретот се реализира по повод изборот на Јордан Плевнеш за редовен член на Европската академија на науките, уметностите и книжевностите, како и за одбележување на Светскиот ден на театарот. Плевнеш рече дека е среќен што се наоѓа во Кочани, омилениот негов град во македонската духовна меморија. Чинот на презентирањето на монолози од најзначајните драматурзи на европската историја, почнувајќи од Шекспир, од Достоевски, од Чехов и од модерната македонска драматургија. Сето тоа создаде една целина вечерва во Кочани, која што на некој начин представува една одбрана на една реченица од мојата младост, кога ја пишував пиесата «Македонише Цуштенде», која е посветена на едно од најпознатите семејства од македонската политичка историја, семејството Поп Иванови, на кој вечерва им ја оддавам мојата почит и мојот омаж. Но сето тоа и во модерните времиња подсетува на една реченица од 80-тите години од минатиот век, изречена за тоа дека во Македонија и самиот воздух мириса на театар. Пред поголемиот број посетители и љубители на драмската литература и уметност, затворештвото на Плевнеш зборуваше магистер Доне Донев, професор по македонски јазик и литература во Кочанската гимназија, кој посебно ја истакна врската на Кочани со творештвото на Плевнеш. Во рамките на уметничкиот портрет беше изведен и перформанс според текстови од авторот од студенти по актерска игра од класата на професор Мето Јовановски на Универзитетот за аудиовизуелни уметности, Европска филмска, театарска и танцова академија, Скопје, Париз, Есен, Ротердам.